текстилната индустрија како една од главните преработувачки индустрии во земјава има соодветно учество во создавањето на бруто домашниот производ, високата апсорпција на работна сила, како и спроведувањето на извозните активности, тоа го покажуваат и последните статистички податоци. Имено во првите 8 месеци од оваа година, текстилните компании остварили извоз на производи во вредност од приближно 400 милиони американски долари, што представува некаде околу 12,7% од вкупниот извоз кој го реализираме од нашата земја.